Фактот што сме дел од НАТО, дури и кај ВМРОвците, јас знам, сум разговарал со нив, без разлика на големава кнедла што требаше да се голтне, дава припадност на некакво стадо. Не мислам пежоративно. Регионот е многу незгоден, затоа што ние имаме во Босна, која што не ја следиме доволно добро, многу е тешка ситуацијата. И сега се враќам на фонот на Сашо, дали темата федерализација може да се отвори пак и од чија страна може да се отвори. Јас мислам дека кај Али Ахмети има доволно сериозност, доволно мудрост, доволно протечена вода и доволно добри комуникации со американската страна, да таа тема не ни се отвори во Македонија. Со Србија исто е нејасно кај оди. Па дури кога станува збор за територијални, еве да дојде Трамп, Гренел да го врати. Согласен сум, скроз неизвезно. Светот е атомизиран, нас ни треба стабилно парче земја која што се вика Македонија, каде што ќе можеме да живееме релативно нормално. Треба да се внимава и кон овие другиве влијанија што доаѓаат, не зборувам за руското, пред се за кинеското, видиме како ќе се позиционира Македонија. Тука може би е интересно и тоа треба да се следи дали ВМРО ќе намигнува натаму.